Средувањето на вашата коса ви е кошмар? Време е да заборавите на тоа благодарение на најновиот дизајн на неверојатната ротирачка пегла за коса InStyler. Замислете дека имате еден апарат кој истовремено ја стилизира, ја исправува и дава облик и волумен на вашата коса. InStyler ви нуди сосема нов пристап во стилизирањето на вашата коса. Овој производ ја комбинира моќта на топол ротирачки цилиндар со прецизни четки за исправување. Иновативниот дизајн овозможува одделување на секој прамен за целосно измазнување и обликување со помош на цилиндарот, а истовремено не ја оштетува и крши вашата коса. InStyler работи целосно автоматски, само направете го ова и InStyler ќе го направи останатото. Неговиот патентиран дизајн и функција се уникатни. Има три нивоа на загревање, па може да ја преобрази вашата природно кадрава коса во ремек дело на права, мазна и сјајна коса само за неколку минути. Без разлика дали сакате права, па извиткана коса, извиткана па исправена, сакате да ѝ дадете форма и волумен на тенката коса, или пак сакате да ја скротите густата и груба коса, InStyler е многустран и брз апарат, така што вие ќе ја трансформирате вашата коса и целиот изглед за помалку од 10 минути, без да менувате 3 или 4 апарати. Почнете од права и заводлива коса, па продолжете со кадрава и густа, или пак забавна и извиткана. Правете се што ќе посакате, само со еден апарат, како што е ротирачката пегла InStyler. Мислете дека во вашиот дом ќе имате апарат за стилизирање на коса исто како во професионални салони. Нарачајте ја неверојатната ротирачка пегла InStyler со патентиран дизајн, а ние во комплетот вклучивме и двонаменска торба отпорна на топлина и подлога за пеглата заедно со уникатниот чешел 3 во 1. Не чекајте, нарачајте веднаш на topshop.com.mk, побрзајте, количините се ограничени.